Кога водолиите се раѓаат, во периодот од 20 јануари до 19 февруари, природата е веќе комплетно опустошена. А во смрзнатото зрно на идниот плод нема ништо кое би го поттикнало процесот на оживување. Затоа е потребна интервенција од некаква виша, поинаква сила. И еве, од кој момент водолиите се поврзуваат со вселенската енергија која доаѓа на Земјата да го иницира растењето на се што е смрзнато и минерализирано, како и со битијата што не живеат на Земјата. А бидејќи Уран, владетелот на водолиите, е планета со најексцентрична траекторија, планета на електрицитетот која е единствена во сончевиот систем што задржува дури две третини од абсорбираната сончева енергија, оттаму како урански квалитети на Земјата се сметаат биоелектрицитетот и електричните феномени во човечкиот организам. Додека родените во знакот на водолијата се предвесници на новото време, на хуманоста, слободата, на контактот со другите цивилизации во Вселената, предвесници на моментот кога духот ќе победи материјата и ќе завладее со времето. Значи, како заколнати футуристи, водолиите го сакаат минимализмот при уредувањето на домот. Додека поекстремните представници на овој знак, за кој што слободата е императив, ќе живеат како номади, ќе се селат од место до место, нема да се врзуваат за предмети, луѓе и градови, уплашени дека тоа би можело да им ја одземе слободата. А дека луѓето кои се под силно влијание на Уран, тајната на енергијата имаат во малиот прст, жив доказ се господинот Славиша Пајкич, попознат како Биба Струја, кој два пати досега е запишан во Гинисовата книга на рекорди. Еднаш во 1983 година, кога успеа да издржи електрична енергија од 20.000 волти со 5 ампери, и втор пат 2003 година, кога за 1 минута и 37 секунди загреа чаша вода на температура од 97 степени Целзиусови. Тој, иако потекнува од Пожаревац, соседна Србија, животот го минува во хотели, секогаш во различен град и никогаш не се враќа два пати на исто место. Господинот Пајкич во манир на вистинска водолија вели: «За мене дом е секое место каде што можам да им помагам на луѓето». Господине Биба, како човек кому струјата не му може ништо, вие веќе два пати сте запишан во Гинисовата книга на рекорди, и тоа првиот пат 1983 година, како единствениот човек на светот кој што издржал 20.000 волти со 5 ампери, а вториот пат минатата година со нов рекорд, имено успеавте за само минута и 37 секунди да загреете чаша вода на температура од 97 степени Целзиусови, што според мене не може ниту бојлерот. И ова е она што за вас се знае во јавноста. Меѓутоа, мене ме интересира кога и како сфативте дека всушност можете да си играте со струјата и дека струјата не ви може ништо. Па први пат сам открио после основне школе, кога сам почнав да учим занат као вариоц или бравар. Па е случајно мога колегу, друга, дрнула струја на масу од апарата. Пришол сам и питам шта ти е. Каже, пази, ту има струја. Ја сам додирно то што смо ми, што е njega. Мени се ништо не е десило. Дошо е други. И njega исто. И сад је мени било чудно, они мене лажу, шта је то? И ја не разумем. И размишлам ја, каква је то струја, шта је то њих то тресло? Па узмем две електроде, па одем сам ко штекера, једну ништа, друга ништа, обе ништа. Шта је ово? Нема струје. И онда једну сијалицу која је била ту близу, наслоним на електроде, она светле. А мене ништо. Мене не е јасно. Сад ја зовем да они то виде. Кога сам ја упалио сијалицу, нигде једно, уплашили се и побегли. То е био мој први контакт со 220 волти. А затим сам чуо, постои нека трофазна струја. Идем да ја пробам шта е тоа. Отишо сам у другу радионицу, пошто ја ми нисмо имали. Па питам тамо оне мајсторе, де вам је та трофазна? Каже, ево је. Колко ту има? Каже, 380 волти. Оћу да пробам. Три електроде сам ставио
Zavarničio sam, napravio sam kuršu, svi su sve uplašili i pobegli napolje. Zatim, dugo sam se mučio, tražio sam od naše elektrodistribucije da mi otvore jedan transformator. Hoću da uđem u njega, da vidim šta ima, da ga opipam. Niko nije hteo, kaže ti nisi normalan. To je Požarevac? Da, ti nisi normalan, kaže poginućeš da idemo na robiju za tebe. Niko mi nije dozvolio. Zatim sam slučajno otišao kod TV mehaničara koji popravlja televizore i onda sasvim slučajno vidim ja on uključi pa isključi tamo nešto da letuje pa ovo. Ja ga pitam pa zašto ti to stalno? Pa kaže ovaj transformator ima 600 volti. Moje prilike da probam 600 volti. On me je molio nemoj poginućeš, nemoj. Ja sam hteo i uspeo sam. Svaku njegovu žičicu sam dodirnuo. Ništa se nije desilo. Tako da, znači tu nije bio kraj, moj kraj. Nisam imao prilike dok nisam otišao za Nemačku. E tamo su mi dozvolili, tamo je bio jedan transformator. Kaže, izvolite pa pusti koliko ti treba. Stigao sam do 20.000 volti. Za normalnog čoveka ovo je previše. Mnogo. To je smrtonosno. I prvi put, 83. godine, to beleži knjiga Guinnessovih rekorda. Ovde imamo 220 volti. Da proverimo. Ovde ima struje. Dva eksera. Ovde ima struje. A sada, imamo dve viljuške koje su pod naponom od 220 volti. Ovim dokazujem da sam ja najbrži roštilj. Da proverimo da li u njima ima struje. Ima. Ovako. Ovako ja spremam roštilj za drugoga. Роден сте во знакот на Водолијата. Да. А со Водолијите владе Уран, која што е единствена планета во Сончевиот систем со најексцентрична траекторија. Па затоа научниците тврдат дека онаму каде што Сонцето денес изгрева на Уран, утре би можело да зајде и обратно. Исто така тврдат дека доколку би постоел некаков живот на Уран, тој би требало да биде екстремно прилагодлив. Од друга страна, Уран е исто така планета која што е најстудена во Сончевиот систем, иако акумулира најмногу енергија од Сонцето, дури две третини. Па астрологијата тврди дека всушност Уран е антена до повисокиот ум и дека уранските идеи всушност доаѓаат од иднината, па затоа не можат да бидат протолкувани со нормалните логички процеси. А пак луѓето кои што се под силно влијание на Уран во моментот на своето раѓање, најчесто се генијалци, најчесто работат како пронаоѓачи, најчесто се пророци или пак работат со електричната енергија. И еве го ја Водолијата, еве Гуран, еве електричната енергија. Се уклапа. Арно, ама ваквите луѓе на останатите им делуваат како чудаци, како откачени.
Вие, навистина, очигледно, изгледате поинако од еден обичен човек. Па дали тој се допаѓа на водолијата која што секогаш копне да биде поинаква од другите, да биде оригинална? И дали може би поминавте низ некакви кризи во животот пред да се случи тоа уранско просветлување што ви рекла астрологијата? Тачно е да су водолије многу чудне, да не су нормални кад они то зажели. Али су у суштини многу јаки и многу моќни. Ја оно што радим доказувам пример на томе. Меѓутим, оно што наша наука доказуе, Уран, па ќе још да кажу да сам и ја са Урана, не знам, али знам само да контролишам себе и да могу да урадим то што могу да урадим, што не можете ви, обични луѓе. Имавте ли некаква криза во животот пред да дознаете дека струјата не ви може ништо? Во смисла на болест, емотивна криза? Као мали, био сам многу мршав, многу мали, ал сам био многу немиран. Али, кад сам открио тај свој феномен, ништо се не е догодило, сасим е то испало случајно. Ама случајно. Што е мога колегу дрнула струја, пришол, питао шта ти е струја, кад сам ја додирно ништа. Тоа е био ето неки контакт, неки прекидач кој е активирао нешто у мене, очу да пробам. А дали ви пречи што луѓето гледаат на вас како на феномен, како на чудо, или може би ви се допаѓа тоа? Па не, ја се трудим да се понашам нормално, као и сви ви. Али има нешто што се разликуе многу од вас, обичних луѓи. Например? Па, например, постоје више примера. Имам уродено, значи за мене ништо не е непознато. Могу лепо да цртам. Добар сам атлетичар. Онда узмем еден инструмент, например, данас ја ќе веќе нешто да ти отсвирам. Само што ми то не иде, нисам у том правцу. Добар сам мајстор да направим нешто, или од дрвето, од метала, не е битно. И нашол сам себе као аматер археолог, тако што истражувам стари народи, те су живели, како су живели, и онда проналазим новчиће, предмете и тако даје, то волим и много ме интересува. А дали некогаш сте имале проблеми од луѓето заради својата различност? Па јесам. Луѓи у суштини данас нису нормални у данашње време. Преокренуло се све и све иде наопако. Тако да увек се срећамо са проблемима, па имам их и ја. Меѓутим, што ја знам да контролишам себе и у датом тренутку, ја сам увек победник. Така. Што вели друга астрологијата за водолијите? Таа вели дека за нив слободата и независноста е императив. Бидејќи водолијата постојано сака да се движи, да патува, да контактира со луѓето. Заради тоа, најчесто водолијите не го сакаат бракот, во најмала рака не сакаат партнер кој што ќе им ограничи слободата. Вие пак велите дека имате семејство, но и покрај тоа постојано живеете во хотели, постојано на различна локација во различен град и тврдите дека никогаш не се враќате два пати во исто место. Да. Зошто? Дали може би за да не се врзете за луѓето и местото? Дали може би заради природата на работата за да излечите повеќе луѓе од различни места? Или може би тоа е само изговор за да избегате од брачните окови? А не. Баш напротив. Тачно е да ја, мене не држи место. Дали затоа што сам водолија или затоа што сам ја... Па еве, разговорот го правиме во хотел, бидејќи вие живеете во хотели. Хотел и менјам градове и места и среќам нове луѓе и хочу све више луѓе да упознам. И тражим негде себе, ето тако, што ја сам комуникативна особа. Врло брзо најдем пријателе, меѓутим, некад се и преварим.
ne znam da ih podelim ko je dobar, a ko je loš. Pogrešim, ali se brzo ispravim. Putujem puno, ne izbjegavam svoju kuću, svakog trenutka odem. Zašto se ne vraćam dva puta u isto mjesto? To je moje pravilo. Naprimjer, u svaki grad gdje sam bio i radio ovo što radim sada, mogu da dam neki zaključak. Naprimjer, još nisam, ali mogu da vam kažem vrlo brzo za Skoplje. Ovo područje kako je za život ljudi koji žive ovdje. Inače, mnogi gradovi su u krizi zato što ima mnogo bolesnih ljudi. Zašto ima mnogo bolesnih ljudi? Mnogo, zato što mi danas ne vodimo računa gdje ćemo da pravimo kuću, kako ćemo da spavamo, da bismo izbjegli to. Negativnite zračenja, mislite? Da, mi to ne koristimo. Još su Rimljani pre 2000 godine koristili visak i radioestezistu, gdje će da mu napravi kuću, da on dođe da proveri. Ali on ujutro kad ustane nema glavobolju, nema ne boli ga ovo, ne znam ono. On spava celu noć bez problema i zdravo spava. Međutim, pogledajte primjer danas. Danas niču kuće, zgrade, ovo ono. Niko se ne pita, a šta je ispod? I onda problemi. Mnogo ljudi je bolno, mnogo ljudi imaju problema. Pa evo, vi možda vi niste dolgo u Skopje, međutim, što vi kažete za Skopje? Pa ne znam, ono što sam do sad video, od 8. marta ja sam ovdje u hotelu. Mnogo ljudi su došli sa problemom. Šlogirani, mnogo ih ima. Verujte, unazad 20 godine unazad nije bilo to. Zatim... Da li može bi ne pričina sve toga što se slučuva, političkite previranje i sve to? Dobro, politiku će da ostavimo. Znamo gdje smo, u kom smo pravcu i da smo mi ili oštećeni. Smetate da sepak deka je poveke od tije nekoj vselenski zračenja i od podzemni vodi? Ima i podzemno, a ima i veštačko. Neko nas truje i to opasno. Dobro, ne je li težak toj nomadski život koga čovjek postojano se seli od grad vo grad, od hotel vo hotel? Može li na takav način da se održi jedan brak, možat li da se vospituvaat deca? Pa znate šta, zašto postoje prijatelji? Kaže, država se čuva od neprijatelja, a žena od prijatelja. Pa tako da odlazim ja nedeljno kući ili bude mjesec, dva, možda i tri maksimalno i onda ne mogu kad naiđu vrućine, ja ne mogu da radim, ja sam kući. Tako da sve je kući. Da li smetate deka vašiot talent je darba od Gospod? Da li smetate može bi deka je prokletstvo? И кога за прв пат сватифте дека со она што го имате како дарба можете да лечите други луѓе? Па не знам како да сад ту угодимо средину, проклејство или е дар. Дар е веројатно. Сваки човек е програмиран за нешто. Будите сигурни за нешто. То нешто ни сам некад нема контролу. Едноставно постае робот. I radi to što radi, što mu je naređeno. Ko i kako, za sad je to nepoznato nama. Da li može bi podsvesta bi deki ta rakovodi može bi 90% su postavljite na čovjeku? Pa ne možemo, mi nismo slučajno ovdje i nismo sami. Tak. I prašanje to mi beše koga za prv pat otkrivte deka možete da im pomagate na ljudjeto da ju lečite? Pa... Ja znam, vjerovatno nekom je pala ideja da probam. To se desilo još u Nemačkoj. Kad me je zamolio jedan prijatelj, imao je saobraćajni udes, pa mu je ovaj pršljeni na vratu je oštećeno od udara, pa ga je to bolelo. I on kaže, Biba, probaj sa tom tvojom strujom, možda će nešto da bude.
ja sam to uradio. On je sutra dan došao, kaže, vidi, meni je mnogo bolje. Ajde još jedan. I tako nisam ni obraćao pažnje. Pa onda se ponude i drugi. Pa sam onda razmišljao o nečemu mnogo većem. Naprimjer, znamo današnji ljudi, nauka su stigli na Mars, a jednu najobičniju glavobolju ne znaju čovjeku da pomognu, to je sramota. I onda mene interesuje kako ljudima pomoći, ali problem je u tome što sam ja sam, a vas ima mnogo, kako ćemo da to uradimo. Zato begam iz grada u grad, ne, da ostavim malo i ovdje, a da idem i na drugo mjesto. Nešto me tera. Od koji se bolesti lečite? Barem do svega znajete deka im pomagate na ljudjeto. I kako izgleda načinot na lečenje to? Ono što eksperimentišem sa ljudima, a to je glavobolja, sinusi, kičma problemi, reuma, cirkulacija, ko je šlogiran, paralizovan, brzo ga povratim, probudim nešto što je zaspalo, ubrzavamo taj proces. Zatim, epilepsija, ima je više vrsta, ali sam za neke mnogo dobar. Zatim, masno tkivo kod ljudi, to mnogo ga ima. U današnje vrijeme mnogo ljudi imaju taj problem, mnogo. Onda, štitna žlezda, i tako još ponešto interesuje me, mnogo me interesuje rak. Jer ovaj sistem koji ja radim, bilo gdje da uhvatim čovjeka za ruku, nogu ili glavu, nije bitno, kompletno je pod naponom koji ja regulišem, jačinu i oblik. Bilo gdje da je bolest u čovjeku, ja ću da ga stignem. Bez operacije, bez muke, bez lekova. To je nešto najsavršenije i ja se trudim da to dokažem. Uskoro će to biti sigurno prezentirano. Počeo sam da snimam naučni i dokumentarni film u Beogradu, gdje će pred domaćom naukom da im pokažem šta radi biba struja. A kako izgleda načinot na lečenje? To se polnite sa struja pa potom ih tretirate pacijentite? Da, ili? Može i tako, a može i direktno, na primjer, koristimo ovu kućnu 220, s tim što ja držim fazu koja ide kroz mene, a ovdje izlazi nešto drugo, nešto što ja hoću, jačinu i oblik. To određujem ja, ili se napunim i onda ceo dan mora da budem u zatvorenoj prostoriji da se ne ispraznim. Da bi, eto, pomagao ljudima. Držim ove ruke. Idemo ovdje. Sad prati rad njegov rame, vidi, opa. I ovako, skriviš glavu. Thank you.
Дали е вистина дека на Олимпијадата во Лос Анджелес добивте понуда од 10 милиони долари да седнете на електрична столица? Е, тоа би било многу лепо. Данас можда не би био овде со вама. 10 милиона ми е понуđено. Жао ми е што тоа не се десило. Јас сам тако био спреман да тоа урадим, али Američki zakon nije dozvolio, jer prvi koji preživi električnu stolicu, ona više nije efikasna, ide u staro gvožđe, a ja bi bio taj. Znači ne bi dozvolio? Ne. Nego napravivte to eksperiment? Ili go napravivte može bi vo Srbije? Pa ne, ja imam svoju električnu na kojoj vežbam i demonstriram show program, ali američku još nisam probao. Dobro, ima vreme. Da. Како хумани луѓе кои што почитуваат се што е живо, значи ги почитуваат растенијата, животните и се што е живо, водолиите најчесто се вегетаријанци, значи не сакаат да убиваат. Да, јас сум специфичен за себе, отказнам за себе, цигаре, алкохол, кафа, месо, ништа, ништа, не зато, него едноставно не могу да видим. Не могу да разумем луѓе кои користе тоа. Зошто ви пречи? Па не знам, мене не иде, мој организам нема потреба за тиме. Значи заради тоа сте вегетаријанец? Па, треба да користиш оно што ти се свиѓа, што воли, што твој организам, што му е лепо, а не да га силуем. Кој е задоволство да ја гутам дим? Дали има тоа објашњење? За мене нема. Така да не ќе радите тоа. Така, додека најголемиот број луѓе, најмногу го сакаат, ја сакаат пролете и летото, како годишни времења, заради аголот што сонцето го завзема во однос на знакот на водолијата, луѓето родени во овој знак најчесто ја губат енергијата летно време, ним највеќе им одговара есента, зимата, па и крајот на пролета. Меѓутоа, на лето тие губат енергијата, им опаѓа имунитетот и се подложни на болести. Дали можеби случајот е исти кај вас, или можеби за вас е доволно само да фатите жици од електричен кабел и да се наполните со енергија? А не е баш тако. Јас се не зноим, моја кожа е тотално сува, мене смета вручина, па и 20 степени е превише за мене, верујте. Така да од маја до септембра јас сам мртав човек. Не могу ништо да радим, не могу да циркулишем нормално каде сонце наполе. Што правите тогаш? Онда се крием у хладовину, у куќи, клима и базен. Тоа е моје. Оживим кад буде овлачно, кад буде хладно, тада добијам турбо снагу неверојатно. А како? А каде вруче, вруче. Мој организам не тражи ни да пием, ни да јадем цел дан. Малак сам, нисам ни за шта. Значи, не можете да се наполните со струја и тоа да ви биде доволно? Не, па може, али у затвореном негде, само да не буде сонце. Так. Да. А на кој начин ја одржувате влажноста на кожата? Мора да оквасим мајцу, да оквасим у воду и тако да обучем, и тако ми е лепо. А све друго ми ништо не помаже. И за колку време мајцата се суши? Па, ја мислим за 5 до 10 минута готово. Така? Готово е. Јас сам чуо да постои и сигурно мора да набавим скафандер кој има регулатор да би могу ето да преживим вручине. Слично како Майкл Джексон? Па не знам шта он има, али... Или како некој вонземјанин? Да. Господине Бибас, со експериментите што вие ги правите, докажувате дека истовремено сте и изолатор, и проводник, и акумулатор, и регулатор, и грејач. Уме ли науката да докаже како е тоа можно и што се случува всушност во вас? Како е можно низ вас да поминуваат 20.000 волти, а да не ви согорат внатрешните органи? Ја мислим да е велики проблем што ни еден научник, ни еден доктор, ни еден нико не ќе да дојде во емисија да седне и да објасни мој феномен, ќе не зна. Не да не зна, он зна со стручни страни о чему се ради. Меѓутоа, јас сум променлив. Како?
to, ni sam ne znam. Zato što u datom trenutku ja mogu biti ovo, ono ili ono. I sad kako će neko to da objasni? Bez nekog detaljnog ispitivanja tvrdim da neće biti uspjeha. I ako ja ne otkrijem neku tajnu, nauka neće da zna. A dobro, koga prave eksperimenti so vas, koga ve testira vo Germanija, što otkrije naučnicita i lekari? Ništa, desilo se to, ajde da probaju ovo ono, ja sam ih pustio, čuteo sam. Prikačili su mi neke instrumente, onda su trebali da držim tamo struju, pustili su i neizmeničnu i jednosmernu. Njihovi instrumenti su bili mrtvi. Kad sam ja zaželo, oživim, prorade i onda ih vratim na nulu. Tako da je onaj počeo da lupa, onaj instrument misli da je neispravan. Kako? Onda me gledaju, nemaju odgovor, šetaju me. Medicina kaže da sam ja fenomen fizike i hemije. Ovi me šalju, medicinski si fenomen. Tako da nema odgovor dok se ne detaljno ispita o čemu se radi. Sada ću da vam pokažem kako 220 stavljam i u usta gdje je vlažno. Иако е најстудена планета во сончевиот систем, научниците тврдат дека Уран е единствената планета што прима повеќе топлина од колку што зрачи. Па се предпоставува дека разликата во енергијата тоа ја усмерува кон некои поинакви, повисоки нивоа. А заради овој вишок на енергија, астрологијата го одредува Уран како планета на електрицитетот. Така како урански појави во природата се сметаат громовите и ударите од струја со висок напон. На биолошко ниво, Уран се доведува во врска со нервниот систем и рбетниот мозок. Па оттаму, за урански квалитети се сметаат биоелектрицитетот и електричните феномени во човечкиот организам. Мене ме интересира дали може би како една понапредна водолија, како што астрологијата вели водолија од повисоко ниво, која што тајните на енергијата ги има во малиот прст, дали може би не користите поинакви извори на енергија, значи друг вид на енергија, може би високофреквентни некакви си струи кои што обичните луѓе не можат ни да ги почувствуваат? Сигурно да има нешто што ви не можете и сигурно да ја користим нешто што ви не користите. А о чему е реч, не би да пуно коментаришем, не знам како ќе луѓи то да разумеат, али opet ponavljam, nema istih ljudi na ovom svetu. Niko nije isti, niko nema isti kod. Tako da svaki organizam proizvodi svoju energiju koja mu je potrebna. Tako da i ja isto, samo što sam ja različit od vas mnogo. Na primjer, vo što? Pa na primjer, ima mnogo primjera, ali nećemo. Barem jedan. Pa ima mnogo. Naprimjer... Ne se potite, dobro? Ne znojim se. Moja pljuvačka nije kao vaša. Onda... Kakva je? Čista vodica. Tako da, naprimjer, dok jedem bilo koje jelo, ja moram jedan zalog uzmem hranu i moram sok. Jer suva su mi usta i nemam tu pljuvačku kao vi. А други секрети? Тоа се... не знам. Не сакате да кажете? Не. Ово што ќете сада видети, тоа е нека необјашнива енергија коју ја користим. Овде имам кутију цигарете. Узет ќу само мало овај алуминиум. Оквасит ќемо го само у воду, обична вода. А затим, доволно е само да га додирнем овако. Шта ќе се десити? То ќемо да видимо. Овако, едно мало парче ќемо дати господину. Још едно парче ќемо заедно.
Vas. Jedno ću da čuvam. Šta se dešava? O čemu je reč? Žeško. Kako? Koja je to energija? Njima je mnogo vruće, nema šanse da izdrže. Što znači, od 220 volti, koliko sam se akumulirao, mogu da postignem 1000 stepeni. Kako? Koja je to energija? Ne znam ni ja. Pred malko vreme kažavte deka sekoj čovek je za nešto na zemljata, deka sekoj ima svoja zadača, pa može i svoja misija. Obično водолиите, како хумани луѓе, најчесто сметаат дека нивната мисија да им помагаат на другите. Дали сметате дека лечејки ги другите, ја исполнувате својата водолиска мисија па им помагате? Или пак може би сметате дека тука сте само како пример во кој правец би можело да се развива човештвото, доколку не се само уништиме пред да се развиеме во тој правец? Па јесте, свако je za sebe, opet kažem, ja sam pošao u pravcu da pomognem i bilo bi dobro kad bi još takvih ljudi imalo kao što sam ja, ali je vrlo malo, vrlo malo, jer uglavnom neko iskorišćava to što je neko zapao u krizu, što je neko bolestan ovako ili onako. Međutim, ja to radim, ali neću dugo to da radim, to je vrlo kratko, jer ću da se preusmerim u nešto drugo, gde će biti mnogo značajnije i mnogo bolje. Tako. Za sad je ovako. Imam informacije deka za vašiot sleden eksperiment se konstruira transformator od 1000 volti. Dali je to vistina? Колкаво е тоа количество енергија 1000 волти? Дали со таа енергија може да се осветли еден град колкав што е Скопје или може би уште поголем град? И што ќе ви е толкава струја? Са тим трансформатором покушат ќу. Каде се конструира тоа? Врло брзо биќе готово. Каде, во Белград? Да. Покушат ќу да своју идеју употребим на еден специфичен начин. А шта ќе то бити, ќутаќемо док не проверим прво ја. Значи, еден само разлог, а има их више, kada se punim na 220 volti, mogu bez ičega da pokažem neki efekat da se dešava. Kada se punim na 20.000 volti, već može da svetli neonka, plinarica, ili da upalite nešto na moju ruku. Parnice iskaču, kao na upaljaču, kao na... Moja ideja na 1000 volti, uspeću, samo jedan primjer dajem, a bit će ih više, uspeću da se napunim tolikom energijom da ću da pošaljem varnicu na daljinu. Kako što prave otec? A koliko je, evo, jas na primjer, ne znam koliko je to količestvo energije od 1000 volti. Može li da se osvetli Skopje ili može bi je pogolemo količestvo energije? Ne, 1000 volti su 1000 volti, koje je to velika cifra. Međutim, to nije ta struja koja treba da osvetli Skoplje ili ne znam koga. Ovo je druga energija za kojom domaća nauka traga i ne zna šta će sa njom. I tije 1000 volti iz vaske pomene? Ja se nadam da će da bude sve u redu. I ne se plašite? Ne. Jedan od najgolemite genijalci na site vremenja, barem spored mene, Nikola Tesla, секогаш бил категоричен во тврдењето дека всушност тој никогаш ништо ниту пронаоѓа, ниту измислува, туку е само антена за сето она што од секогаш како сознание постоело во Вселената. И сето тоа, тој потоа само го материализира. Што мислите, бил ли во право? Јест. Никола Тесла се више неќе родити. Тој е био еден генијалац. Само да кажам дека бил под силно влијание на Уран. Добро. Koji se neće rodi i ono što je Tesla mogao, to je on je dobivao gotove informacije. Znači gotove informacije, kažem, i on je samo sprovodio u delo. To je nešto najlakše. Kao imate radio aparat i sada ono što mu
nađete da svira stanicu, on će to da svira. Međutim, dok ne upališ, dok ne probaš šta sve ima od stanice, ne znaš. E, Tesla je to sprovodio u delo, jer mi nismo sami u ovoj galaksiji, u kosmosu. Vi tvrdite da ima vanzemljan? Ima sigurno mnogo civilizacije, mnogo naprednije ili mnogo niže od nas. Mi mislimo da smo toliko napredovali, nailazi era kompjutera koja će da napravi grešku, veliku grešku, gde možemo da nastradamo. Jer nema poverenja u kompjuter. Može li da se spasimo? Može. Kako? Ako sami malo više razmišljamo o nama. A ljubav to? Međutim, postoje malo ljudi koji imaju toliko kapitala, koji su nenormalni, sigurno, koji hoće da urade njihovu ideju koja nije normalna. Kao što je to danas Amerika. Da ne zbrujame politika? Nećemo. Da li može bi, eve, koga velite deka ne sme sami vo Vselenata, deka ima vonzemljani, da li može bi tokmu tije visokofrekventni struji sa načinom da se patuva ni Vselenata? Što mislite, da li može bi vonzemljanite taka patuvati? Sigurno, ono što je povuklo Nikolu Teslu za visokofrekventnim strujama koje su neograničene, neverovatne, ja tvrdim da uskoro možda ćemo i mi da upotrebljavamo visoku frekvenciju za ovo ili ono, ali najveći uspeh je da se izbriše benzin, nafta i tako dalje, to tečno gorivo, a da je pravo gorivo baš visoka frekvencija, visokofrekventna struja koja može čak i da stvori jedno kolo i da izbriše gravitaciju. Tak. Velite deka Tesla sigurno dobival informacije od gore. Vi od kada dobivate informacije? Pa ne znam. Ne znam. Do koga će bidete vas kopi? Koliko budem, bit ću tu za sve vas. I ako hoćete da dođete, da me vidite, da probate to što ja radim, možda ste već i čuli o meni. Dolaze mnogo ljudi, imam dobru reklamu, jer ja sam istina i samo istina. Blagodaram za razgovor. Hvala i vama.